На ден празник, денот на работниците, Груевски во 3 часот наутро, кукавички далеку од очите на јавноста, одлучи да си продолжи со својот забеган и мегаломански проект, наречен Скопје 2014. Сакам да потсетиме дека се работи за проект за кој ќе бидат потрошени повеќе од 200 милиони евра, проект за кој премиерот не се консултираше со граѓаните и со јавноста и за кој проект упорно бега од одговорност. Што е најстрашно, овие 200 милиони евра Груевски ги троши во време кога државата е најголемиот должник кон фирмите, кога повратот на ДДВ скандалозно доцни, кога здравствениот систем се распаѓа, а стечајци секојдневно протестираат пред владата. Груевски нема време за тие проблеми. Нему сопствениот рејтинг му е поважен од иднината на државата. Нему му е поважно да го прослави својот роденден на севернокорејски начин. Уште еднаш сакаме да искажеме огромна разочараност од ваквото неодговорно и кукавичко однесување на премиерот. Нека ни е честит празникот 1 мај, денот на работниците, во државата Република Македонија, каде што владата и премиерот мислат само на себе и на никој друг.